сакале да ја информираме јавноста дека ЗЛТИ Мобилност Струмица почна со реализација на проектните активности од проектот Подигнување на јавната свест за лицата со телесен инвалидитет, финансиран од Општина Струмица во висина од 95.000 денари. Проектните активности што се предвидени со проектот се изработка на веб страна во врска со нашето здружение, кое ќе ги содржи најосновните информации како за изминатите години, така и тековните и идните планови кои што има намера здружението да ги оствари, со цел јавноста да биде запознаена и информирана со нашите активности. Следна активност која што е предвидена со овој проект е изработка на флаери, на кои што ќе бидат испишани бенефитите како за самовработување на инвалидни лица, така и за вработување од страна на работодавачите. Имаме изготвено исто така и анкетен лист, кој што ни служи за ревидирање на нашето постоечко членство, откривање на нови членови, како и регистрирање на нивната потреба од било каков вид помош. Би сакала да се заблагодарам на досегашната соработка на градоначалникот на Општина Струмица, господин Зоран Заев, и Советот на Општина Струмица за досегашната соработка во изминативе години, како во врска со реализираните проекти, така и со други одредени манифестации и активности што ги остваруваме во текот на годината.